Според достапните информации, домаќин на Дакар релито во 2020 година би можела да биде Саудиска Арабија. Соочени со нестабилноста на регионите во кои досега возеа, француските организатори сакаат со оваа земја да потпишат договор во траење од 5 години. Тоа значи дека прочуеното рели после 11 години поминати во Јужна Америка и претходно 29 во Африка, во иднина ќе се вози на азиско тло. Воедно, последогодинешново во Перу ќе биде и второ во историјата која ќе се одржи во само една земја. Сепак за ова засега сѐ уште никој официјално се нема произнесено. Освен економската нестабилност на јужноамериканските држави, во прилог на преселбата оди и фактот дека популарноста на ова рели значително опадна. Се размислуваше за враќање во Африка, која беше напуштена заради безбедносни причини, но се чини дека парите што ги имаат саудиците може да бидат пресуден фактор. Оваа арапска земја сака да ги отвори своите граници за автомотоспортовите и моментално е домаќин на една рунда од електричната Формула Е и на блискоисточниот рели шампионат. Според плановите, трасата на Дакар во иднина би требало да се прошири и на околните земји: Оман, Јордан и Египет.